Ин продукција најавува дека ќе биде дел од големата австралиска турнеја на мегапопуларниот Наум Петрески. Предвидени се бројни настапи кои ќе се пренесуваат во живо преку двата канали, Ин ТВ и Фолк Клуб ТВ, а дел од концертите се веќе распродадени. Оди, ѕвездо, Големата најавена турнеја на фолк легендата Наум Петрески во Австралија е веќе распродадена. Според информациите, дел од повеќето концерти кои се закажани се веќе распродадени, како првиот кој треба да биде на 19 мај во Мелбурн и познатиот Охридски бал. Исто е и во другите градови од Австралија, каде се бара карта повеќе, а до која може да се дојде исклучиво преку познатство и пријателство. Предвидени се бројни настапи на оваа турнеја, и тоа на 15 и 30 јуни во Мелбурн, 26 мај во Перт, 1 и 23 јуни во Сиднеј, 2 јуни во Канбера, 9 јуни во Голд Кост, 16 јуни во Волонгонг. Наум на оваа турнеја ќе биде во придружба на својата сопруга Зоица Лазова, музичарот Илија Тотовски Тота, виолинистот Џеват Рамадановски, како и екипа на Ин продукција. Особено за напоменување е дека за прв пат на една ваква турнеја патува и екипа од Ин продукција Охрид, која има закажано снимање со нашите пејачи кои живеат во Австралија, а воедно ќе има и директен пренос на Ин телевизија од тамошните концерти преку двата канали, Ин телевизија и Фолк Клуб ТВ.